Тикет на денот, да видиме што имаме спремно за денес. Дечки, денес ќе имаме многу натпревари. Лига Европа, Лига на конференции. Ќе избереме два, три, четири меча максимум. Пред да ги кажам моите предлози, притиснете subscribe на YouTube каналот на кладење.мк. Следете не, секој ден ќе вадиме по некој рил, тикет на денот, тип на денот и така натаму. И можете да ја следите мојата успешност на вебсајтот кладење.мк. Ајде, да видиме денеска. Денеска, значи, како што кажав, имам неколку интересни натпревари, меѓутоа избрав два меча од Лига Европа и еден натпревар од Лига на конференции. Прв натпревар, Фрајбург, Салцбург. Кец, коефициентот не е многу голем, околу 1,45, ама мислам дека Фрајбург ќе тепа. Втор меч од Лигата на Европа, Митјеланд, Генк. Ќе биде ова неизвесен натпревар. Очекувам доста неизвесност, доста борба, доста трчање на теренот. Меѓутоа, мислам дека ќе паѓаат голови на двете страни. Гол, гол. И последен натпревар од Лигата на конференции, Раков, Зрински. Зрински мислам дека го постигна максимумот во Лига на конференции. Раков ќе победи и ќе си обезбеди пласман во следната рунда. Кец. Не се многу големи коефициентите за трите натпревари, но се таман да се добие нешто. Инаку денеска игра и Шкендија, домаќин на Слован Братислава, мислев да го изиграм гол-гол, меѓутоа ова е многу ризичен натпревар. Похрабрите нека одиграат кец, кец икс. Оние кои што сакаат да го имаат мечот на тикет, гол-гол, коефициентот е добар. Ајде, да фатиме нешто и утре очекувајте предлог викенд тикет. Чао!